блиску до него и вика: „Леона, на што ќе одиме сега, на црвено, на жолто или на зелено?“ И Леона му вика: „Абе, ти знаеш како ние треба да поминеме сега? На што треба да поминеме? На зелено, нели?“ И се вклучи зелено и овој рече: „Може да се запознаеме?“ И Леона вака го погледна. „Со тебе, со тоа ваков мрсул. Еј, таму бегај, шетај.“ И овој си вика: „Бегај.“ Ама Михаел дојде една од Австралија. Му рече: „Hi, I'm Melissa, I'm from Sydney. Sydney.“ И, да, и после знаеш што му рече Михаел? „Мрш, мори мајмунко, јас со такви од Австралија немам работа. Јас имам со нашиот тука. Прво научи македонски да збориш, после дојди.“ Ова му рече: „Ма чекај, my father is from Sydney. No. Canberra. А, Битола. Битола, near village Бабино, Бабино.“ А, ујна. Да. И баш ова што и рече од Австралија. Знаеш што и рече? Овој и рече: „Ама слушај, ако ме земеш за жена, дадам 20.000 долари.“ И му рече Михаел: „Ти мислиш дека можеш мене да ме купиш?“ Со пари? Со пари? Ајде, бегај таму. Шетај. Шетај, шетај. Ајде, оди таму. Јас сега колку, види сега, јас еден круг ќе направам, види си сега колку девојчиња по мене ќе се свртат. Колку чупиња. И рече на таа смрдлада. И да, не бе, не ти смрдла. Да, не она свадбата. Не бе, да тие другите и ме рече така. И отиде, Михаел почна да се шета. Цк. И вака прави, вака. Носеше наочари и вака ги гледаше девојчињата. И една дојде, една многу убава, нежна. Една толку нежна, нежна, толку убава. И се намести до него и му рече: „Можеш ли да ми кажеш каде е тука Чамбо? Не можам да го видам, а ми рекоа каде е тука.“ Он и рече: „Па зошто ти треба Џамбо?“ „Па да можам да купиме памперси, да си купам шише ми треба и сокче да си купам.“ И Михаел му рече: „Добро, јас ќе дојдам со тебе, зашто јас немам веќе памперси, а треба да си земам, веќе време ми е за памперс.“ И Леона отидоа во Џамбо, сите се качија за рака, се фатија, така пополека. А тие малку паѓаа, зашто уште не знаеа да шетат, ама важно, стигнаа во Џамбо. И се качија горе на спрат, и вака, цк, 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 по тие скаличките. И гледа памперси тука. Имаше Бекутан, имаше Кам Бебе. И девојчето му рече: „Ти што ќе земеш?“ И овој рече: „Јас ќе земам Бекутан, зашто е наш производ.“ Ова му рече: „Па, добро, ајде, јас ќе те послушам, ќе земам.“ И добро, рече сега: „Ајде да земеме и влажни марамчиња, зашто ако не се бришеме, ништо, ќе имаме црвенило на газето.“ И му рече: „Добро, ајде, ќе земеме и влажни марамчиња.“ И зема од Бекутан исто влажни марамчиња. И сега на крај сега, и он рече: „Знаеш што, имам идеја.“ „Ајде, кажи што.“ „Сега ќе си купиме едно чоколаче, ќе земеме сол и ќе одиме тука кај во зоолошката градина. Таму имаат едукативна програма за зоолошката. Ќе одиме нешто да научиме.“ Еј, и Леона ги слушна, она беше таму позади со друг еден. И она рече: „Еј, ај ќе одиме таму, нешто татко ми е таму, ќе видиме тато што ќе ни каже за зоолошката и ќе не пушти без пари.“ Еј, отидоа во зоолошка градина. И таму беше мешато биосфера, татко и на Леона. И тато: „Еј, тато, кажи ми, кај се мајмуните?“ И тато рече: „Еве ти, Леона, овде се имате, ајде одете, видете, а тука има и волонтери кои што сега се нови од проект на Европска Унија, прекогранична соработка со Грција, они ќе ви објаснат за тој проектот, да.“ И така си поминаа Михаел и Леона многу убав ден. И им рекоа на таа девојчето убавата што ја запознаа, Марија, таа се викаше. А Леона, како се викаше тој твојот? Виктор. И рекоа: „Виктор, ние сега ќе си одиме, Марија, мора да одиме, зашто веќе еве 3-4 часот сме излезени, утре пак ќе се видиме.“ „Добро, во колку часот?“ „Утре во 3 сатот ќе се чекаме кај Епинал.“ „Добро, ајде, чао, чао.“ И отиде дома си пробат памперсите. И отиде да си ги сменат памперсите дома, зашто почнаа веќе да им мирисат. Браво, ајде. Само ту.